Град Скопје, како една од мерките против загадувањето на воздухот, набргу ќе распише јавен повик за субвенционирање на граѓаните за купување инвертери и други современи уреди за затоплување. На јавниот повик ќе се прифаќаат фискални сметки за купен инвертер од 1 јануари 2019 година. Граѓаните ќе може да аплицираат на јавниот повик од март, а исплатата на средствата ќе се врши по завршувањето на претстојните претседателски избори. Субвенционирањето на граѓаните на подрачјето на град Скопје за набавка на современи уреди за затоплување ќе се финансира од буџетот на град Скопје за 2019 година. Висината на субвенцијата ќе биде во износ од 50% од вредноста на уредот, но не повеќе од 15.000 денари со вклучен персонален данок на доход. За надоместување на дел од трошоците, барателот треба да ги исполнува следниве критериуми. Право на субвенционирање дел од средствата за купување инвертери во 2019 година имаат физички лица, жители на скопските општини, кои немаат искористено субвенции од кој било извор во Република Македонија за затоплување на своето домаќинство. Важно е до поднесувањето на барањето граѓаните да биле корисници на печка на јаглен, дрва, нафта или мазут. Исто така, еден од условите да се добијат субвенции за инвертер клима уреди е станбениот објект да не е во фаза на градба и да нема приклучок на градско централно греење во станбениот објект каде што ќе биде инсталиран уредот, без оглед на тоа дали го користи и дали има платено данок на имот за станбениот објект каде што ќе биде инсталиран уредот, заклучно со 2018 година. Од град Скопје информираат дека при разгледување на барањата за субвенционирање, предвид ќе бидат земени оние во кои подносителот доставил пополнет образец за јавниот повик за доделување субвенции за набавка на посовремен уред за затоплување, доказ дека е жител на град Скопје и доказ во оригинал дека е извршено купување во 2019 година, и тоа со фискална сметка или фактура со извод од деловна банка за извршена уплата. Исто така, важно е при доставувањето на барањето да се приложи и фотографија од печката на дрва, јаглен, нафта или мазут, што пред тоа корисникот ја користел. Јавниот повик ќе биде објавен на 1 март 2019 година, а ќе трае до 30 ноември 2019 година, односно до исцрпување на средствата за оваа намена. Јавниот повик ќе се реализира по принципот прв дојден, прв услужен.